Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, емисијата во Центарна телевизија Алфа. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 60 минути и вие, и јас имаме право да знаеме вистината. Вечера ќе може проследите две тврди интервјуа со господинот Джидар Даскаловски или еден од 200 подписници на тој проглас кој беше испратен до македонската влада и до македонската јавност за преки на преговорите со Грција, и интервјуто второ е со господинот Александар Николовски или потпредседател на ВМРО-ДПМНЕ. Тема е што Македонија може да се очекува наредната година, дали може да очекуваме преки на преговорите со Грција, што ќе прави Зоран Заев, зошто Зоран Заев доби најлош предлог за Република Македонија или промена на името Република Македонија последните 25 години и дали Македонија може да влезе во една нова политичка криза или да биде формирана на широка влада. Значи две интервјуа со господинот Даскаловски и господинот Александар Николовски. Александар Николовски или потпредседател за извинување. Добро, благодарам прво на поканата, прв пат кај вас во емисија. Да, прв пат е така. Поднос, предпоставам, се однесува на делот каде што препознав одредени грешки, мислам дека е добро да се извинувам како политичка партија. Сметам дека е тоа една култура која што постои. Николовски, јас да знаев дека имате потреба од извинување, пред 2 недели кога ја поканав во емисијата, беше порочка, ке можевте да се извинувате 10 минути. И ќе го оставив простор 10 минути на кој ви падни на душа или ви лежи на душа, ќе му се извиневте. На вас лично мислам дека не сме се изгрешили ништо, така што не беше потреба. Им се извинивте на сите што планиравте. Само ако ми дозволите, би го објаснил овој дел. Сметам дека секоја политичка партија има и добри и лоши работи, прави и добри потези, прави и грешки. Доблесно е таму каде што ќе утврдите дека сте направиле грешки да се извините. Мислам дека една од грешките кои што ги имаше во ВМРО-ДПМНЕ во изминатиот период беше тоа што реши да не дава интервјуа или да игнорира одредени медиуми. И мислам дека беше честно да се извиниме кон тие новинари што не сме учествувале на тие интервјуа и да почнеме да учествуваме во еднина. Со цел памет, како потпредседател на ВМРО-ДПМНЕ, ви одите му се извинувате на Боријан Јовановски. Па не само на со цел памет на Боријан Јовановски. И што велите, не дали интервју ке Боријан Јовановски. Дадоа и на Боријан Јовановски и на Младен Чадиковски пред владата која еден протестираше. И ги изгази Груевски. Ги направи пепел, како што даде и на Мухамед Зекири, како што даде и на Боби Христо Вал sa тем телевизија, и тамо ги направи пепел. И вие со цел памет се извинувате на човек кој изминатите 3 години е дел на еден систем кој ја растури македонската држава. Никош македонска држава не била на постаклени нозе. Па добро, тоа е ваше мислење, јас имам друго мислење, така што мислам дека е коректно кога ќе се утврдат определени грешки да се поправат, човечки е, честно е, и мислам дека во политикава треба да разбиеме еден баук вака кој што постои, дека политичарите се совршени, не прават грешки, исто така политичките партии. Јас мислам дека ако треба да се извините на македонскиот народ, кој ги трпеше овие 3 години, сите штети што се случуваат, и вие се извинувате на луѓе кои гледате до каде ја донесува Македонија. Значи Македонија во последните 3 години поминува од една во друга политичка криза, никош не била во полоша политичка, економска, безбедносна ситуација и така ранета и растурена таа Република Македонија, од луѓето на кои вие им се извинувате, треба да влезе у финалната пресметка или финалните разговори за промена на името. Зашо се извинувате? За кој дел од тоа што они го правиле се извинувате? За кршење? За шарена револуција? Не, тоа е комплетно друга теза и можеме да разговараме. За растурање на безбедносниот систем. Зашто ми се извинувате на тие луѓе? Поднос на шарената револуција, јас имам мој став, сум го кажал многу пати, дека без разлика што секој има право да искаже став, се работеше за една работа која што направи долгорочна штета на Република Македонија, за која што последиците уште долги години ќе ги чувствуваме, имајќи предвид како беше организирана, начинот на кој што беше спроведена и кои беа целите на таа револуција. Знам дека имаше таму и луѓе кои што искрено влегоа во целата таа работа, но сметам дека беа изманипулирани, а оние кои што ја организираа, сметам дека многу добро знаеа што прават, зашто го прават и како го прават. Николовски, после 10 или 12 години на власт, апсолутно оправдано една политичка гарнитура да се замени во опозиција. Значи, тоа што јас го велам, не мислам дека требаше ВМРО да остане вечно на власт. Сте направиле грешки, ќе бидете санкционирани, ќе заминете во опозиција. Меѓутоа, моделот на кој тоа е направено, мене ми остава простор за сомнеж дека е направено со одредена цел, а тоа е да биде дестабилизирана Република Македонија,
да биде наметната една политичка криза во Република Македонија, Македонија да биде во исклучително лоша финансиска и политичка безбедносна кондиција и таква слаба Македонија или никаква Македонија да влезе во процес на преговори за името. Тоа е лајт мотивот на се оно што ни се случи изминатите 3 години. Дали требало да биде сменет Груевски, дали не требало, тоа требало македонските граѓани да си го кажат. Но ова е систем. Систем кој е спроведен во Република Македонија. Па мислам дека имам исто мислење, тука се слагам со ова што го кажавте. Не би имало што да додам. Мислам дека Вие бевте на лидерската средба? Нормално е да се разговараше на сетот. Само една секунда да го искоментирам. Нормално е да политички партии доаѓаат и си одат од власт, тоа е демократијата, но начинот на кој што беше спроведена целата таа акција, не само околу шарената револуција, прислушуваните материјали и така натака, говореше дека тука не се игра по правила, не се игра според одреден ферплей кој што постои во политика, туку се играше со удари кои што беа под појас. Како што кажав, последиците допрва ќе ги гледаме, веќе ги гледаме, но допрва ќе ги гледаме. Во моментов имаме власт во Република Македонија која што е апсолутно неспособна да спроведе ни една од работите која што сама ги вети во било кој сектор од животот, дали е тоа 30.000 или просечна плата, дали е со таа власт вие 6 сати разговаравте во клубот на пратеници. Како што беше подоцна кажано, сте разговарале за сет на предлози на Митју Нимиц. Значи видите, 6 сати ако преговарате со одредена власт за сет на предлози на Митју Нимиц, вие сте влегли значи во детална анализа на тоа што ќе се случи околу можна промена на името на државата. Значи, дали бидејќи веќе го знаете министерот за надворешни работи, преговарачот бил дел од вашата партија, вие сте еден од луѓето кои го предлагат Георги Иванов за првиот и за вториот презатлански мандат, значи информациите ги имате. Дали ова убедливо најлошиот предлог за името на Република Македонија во изминатите 25 години? Ајде да прво дефинираме тоа на почетокот на разговорот. Две работи. Прво во однос на лидерската средба, мислам дека доколку сакаме да градиме коректна политичка култура, ВМРО ДПМН и сега како опозиција, утре како власт, треба да се обидува да има диалог со останатите политички партии. Тоа што тие политички партии така се однесувале, е нивниот проблем, не е наш проблем. Второ, многу суштинско прашање поставивте, мислам дека нема да ви го одговорам, пошто ви го прашате нешто друго. По однос на прашањето за името, ние имаме джентлменски договор да детали не изнесуваме, но она што можам да го кажам е дека апсолутно Македонија во моментов се наоѓа во најлоша преговарачка позиција за прашањето за името од постоењето на проблемот некаде 92 година до денес. Ние никогаш како држава зборувам, не како власт, како или опозиција, како држава никогаш сме немале полоша позиција од оваа и за жал виновник за тоа е владата на Заев. Вие сте представник на таа групација 200 интелектуалци кои барат државата да ги прекине преговорите со Грција, односно да не се преговара за промена на името. Видете, тоа се 200 професори иницијално кои што дадаа свој став за темата. Меѓутоа, тоа беше отворено писмо, проглас, кој што го потпишува околу 10.000 луѓе. Вие го оставивте тоа писмо како писмо на 200 интелектуалци. Во емисиите кај што го промовиравте тоа на телевизија Алфа и на телевизија Телма, го промовиравте како писмо на 200 интелектуалци кои барат преки на преговорите со Грција. Дали вие барате преки на преговорите со Грција? Вака, докажам, 200 луѓе го потпишале, сега има 10.000 луѓе. Добро, еви 15 се. Различни професии. Дали вие барате преки на преговорите со Грција? Нема проблем. Различни професии. Има и професори, има и интелектуалци, има и обични луѓе, фармери, работници во фабрика, секој што цени дека Македонија има дигнитет, дали барате преки на преговорите со Грција? Па видете сега, значи, ние даваме сет на мерки кои што владата треба да ги послуша. Затоа што имаме експертиза. Вие не сте Митју Нимиц да давате сет на мерки и сега да го користите вокабуларот на Митју Нимиц. Митју Нимиц вели дадов сет на мерки. Вие велите даваме сет на мерки. Не, вие барате преки на преговорите со Грција. Дали овие 200 интелектуалци кои сега станале 15.000 интелектуалци, плюс работници, плюс фармери, плюс све што се спротивстава на преговорите со Грција, барате преки на преговорите со Грција. Конкретно прашање, не знам што го избегнувате одговорот. Не стигнува се да ми прашувате многу прашања, не стигнува се да ги одговорам. Значи во принцип потребно е да го вратиме името во Обединетите нации и тоа може да се направи со или без тој така наречен прекин на преговорите. Ако ми дозволите ќе ви објаснам. Дали во прогласот клучната ставка е прекин на преговорите со Грција? Да.
Да, така е, да. Живо ме интересира како планирате да ги прекинете преговорите со Грција. Значи, живо ме интересира мене, претпоставам и гледачите, како вие Кожидар Даскаловски и како 200 интелектуалци кои се првичната фронтменска линија или халф линија на тие барање за прекин на преговорите, планирате и мислите да ги прекинете преговорите со Грција. Еве ми интересира. Па например, владата добива непристоен предлог, така? Добро. Што може да направи таа влада? Да каже, го прифаќам? Може и тоа да го направи. Може да каже, не го прифаќам, непристојниот предлог. И сега што понатаму? Даскаловски, сте прочитали ли времената спогодба? Значи, ова држава има подпишано времена спогодба со Грција. Таа времена спогодба е подпишана 1995 година. Чудно подпишана е пред да се направи атентатот на Киро Глигоров и е ратификувана во македонскиот парламент кој меѓудржавен договор неколку дена после атентатот врз Киро Глигоров. Во член 5 на таа времена спогодба пише дека страните се согласуваат да ги продолжат преговорите под покровителство на генералниот секретар на Обединетите нации. Значи, веќе и да се откажат Обединетите нации, страните се согласуваат да ги продолжат преговорите. Значи, без страните да се откажат од преговорите, нема сила што може да ги прекине преговорите. И вие тоа го знаете. Зашто ги манипулирате луѓето? Тоа ви објаснува, значи владата е таа која што може да каже веќе не можеме, бидејќи немаме достоинствен предлог од другата страна и не можеме да преговараме веќе. Така мислите? Дека тоа може да го направи владата еднострано? Па сега видите. Па зашто не го направи владата 2008 година? Кој беше оној НАТО самит во Букурес? Зашто грчката влада не го направи 2008 година, ако тоа е така лесно? Зашто владата не го направи после она пресуда во Хаг, кај што се каже дека нашата страна или наша држава не ги прекршила или не водела редентистичка политика. Ако е толку лесно владата да ги прекини преговорите со Грција, нашата или грчката, зашто тоа досега не го направија? Еве, вие велите ќе прекините. Еве викам, немате шанса, значи немате алатка како тоа може да го направите и ги манипулирате луѓето. И вие велите владата може да ги прекине, како ќе ги прекини, кажете ми? Те можеле да го направат и во тие термини што ги кажувате, тие датуми 2008, 2011, 2014, можат и утре ако повторно ви кажувам, имаме непристојни предлози, можат повторно да одат со варијантата да ги завршат преговорите. Не сте честни пред македонската јавност. Значи, времената спогодба е подпишана 95-та година. Една од двете страни може на секој 7 години да побара прекин на важењето на времената спогодба. Првата можност е 2002 година, значи една година пред истекот на тие 7 години, значи ако 2002 истекува, тоа може да го направи 2001 година, втората е 2009, па 2016 и сега дури 2023 година може да биде отповикана времената спогодба, а тоа да се направи 2021 година. Значи сега вие може што сака да зборите. Може и 50.000 луѓе, можете и 200.000 луѓе да ви се потпишат. Прекин на преговорите не може бидејќи времената спогодба има важност до 2022 година. Можете да отповикате дури 2021 година. Таа материја и сега немојте да манипулирате, тоа се обидувам да ви го кажам цело време. Таа материја се регулира со резолуции во Обединетите нации, не со времена спогодба. Врската која што ни е дополнително наметната како нелегална обврска во чаптерот на Обединетите нации, значи во повелбата на Обединетите нации, е да разговараме околу разликите кои што настанале околу името на земјата апликант. Вите, договорот со ОКТА беше меѓудржавен договор. Уставниот суд се прогласи ненадлежен да толкува меѓудржавен договор. Посебно што тој меѓудржавен договор е усвоен со гласање во парламентот. Значи Уставниот суд не може и нема право да толкува меѓудржавни договори. Значи времената спогодба е меѓудржавен договор. Во член 23 на времената спогодба ви ги цитирам и инсистирам много за да не ги манипулирате луѓето. Значи да разјаснам пред публиката. Јас сум за неменување на името на државата и за неприфаќање на вакво штетно име како што сега ни се нуди. Да, јас сум против промена на името на државата, но сум и против манипулацијата со таквите чувства на граѓаните од разни удбашки и неудбашки структури кои сакаат да го искористат нерасположението на граѓаните да ќе одредени политички или секакви други поени. Еве што ви пише член 23. Ова привремена согласност, значи времената согласност, стапува во сила и станува полноправно или полноважна на 30-тиот ден од датумот на потпишување од представниците на двете страни. Значи станува 30 дена после потпишувањето. Ова согласност останува во сила, значи потенцирам, останува во сила се додека не се замени со дефинитивен договор. Значи се додека не се замени со дефинитивен договор
Времената спогодба останува во сила со тоа што по 7 години, значи по 7 години, секоја од страните може да се повлече од ова привремена согласност со писмен указ, што ќе стапи на сила 12 месеци по неговото доставување до другата страна. Па го прочитавте еднаш? Не, овие го цитирам како е. Да, па еднаш веќе го слушнав. Детално ви го цитирам. Јас ви кажувам дека станува збор за резолуција на Обединетите нации, вие ми цитирате времена спогодба. Ова е времена Што спогодба, зборуваме сега? потпишана помеѓу Република Македонија и Република Грција. Таа времена спогодба е меѓудржавен договор. Во ред, но Значи двете страни може да се откажат. тука како Господине, представник на двете страни кои што потпишале временска спогодба. Елементарно непознање. Значи елементарно непознање. Значи Република Македонија и Република Грција може да се откажат од таа времена спогодба само во рок од 7 години. При тоа една година претходно да информира другата страна дека се откажат. Значи може да ги торпедират Обединетите нации. Времената спогодба ќе останува на сила без разлика што потекнува од резолуцијата 817. И тоа треба да им го кажете на луѓето кои ги терате да потпишуваат. Да не испаднете како Никола Груевски кој велеше ајде потпишувајте се, ќе ви го вратиме името од Војгеска Македонија и знаете колку им врати? Ни еден хектар земја не им врати. Истото и со вашето писмо на 200 интелектуалци. Ги манипулирате нивните чувства, а ништо не може да направите. Тоа е она што ви го кажам. Тоа вие го кажувате дека никого не манипулираме. Секој сам индивидуалец потпишал прогласот, потпишал она отворено писмо на интелектуалците. Меѓутоа јас можам уште еднаш да кажам дека тука станува збор за процес кој што нелегитимно и нелегално всушност на Македонија се наметнува во Обединетите нации. Тоа е она обврска ние да разговараме околу разликите за името и она обврска да ја користиме при времената референца. Тоа е нешто кое што ние треба да го средиме, односно да вратиме состојбата на она ниво каде што ние сме апликант како Република Македонија и стануваме земја членка во Обединетите нации како Република. Ова е систем кој ние сме гледале контури на овој систем широм Балканскиот полуостров. Говорам за систем кој е спроведен во Република Македонија. Да, во Република Македонија тој систем е спроведен најбрутално и тој систем е фундиран на база на преслушкувани разговори кои се објавени во македонската јавност. Тоа е направено во Турција, кој требаше да биде скршен Тајип Ердоган, му објавија телефонски разговори кои се сателитски снимени. Значи сателитски снимени. Тоа е 2011 година направено во Бугарија со Бојко Борисов и е пуштен во јавноста еден негов телефонски разговор со шефот на бугарската царина. Тоа е направено во Србија, кај што лидерот на опозиција Пајтич објави дека е прислушкувал некој негов телефонски разговор со госпоѓата Удовички, која била дел од политичката структура, и направено е минатата година во Косово, кај што се објавени неколку телефонски разговори, кај што представници на партијата на Хашим Тачи местеле, правеле бизнес делки, тендери, така натаму и така натаму. Сите тие очигледно прифатија нешто да направат и затоа тоа било само на ниво на појавност направено, пуштени бомби, прифаќате нешто да направите, веќе нема бомби. Во Македонија тоа е брутално направено. Јас мислам дека Македонија е одбрана како показна вежба, да им се покаже на сите на Балканскиот полуостров што може да ги чека ако не спроведат тоа што се бара од нив. Па има такви теории, не е неточно, но мислам дека она што е клучно со целата таа криза е дека беше втор пат, не беше прв пат, беше изведена од исти актери и покажа сериозна слабост на нашите служби, затоа што сите признаваат и од едната и од другата страна дека тоа е изведено од преку злоупотреба на нашите безбедносни служби, од луѓе кои што се од Македонија, не од луѓе кои што се од било каде. Има дадени ке Борен Јовановски кај што се фале, објаснува како е поставката. Тоа нас не носи до ситуација дека сите кризи во оваа држава имаат исти извор, а тоа се безбедносните структури, што мора да не однесе кон сериозна реформа на безбедносните структури, што е сосема спротивно од она што сега се обидуваат да го направат владата на Заев. Имено, тие сега се обидуваат да направат две работи кои што може да создадат чудовиште. Прво, да ги спојат сите служби во една, значи УПК, војното разузнавање и агенцијата за разузнавање, и второ, само завршам, второ, на едно место да е дугмето каде што ќе може да се уклучува или исклучува кој да биде. И вие тоа сакавте да го направите. Во однос на таа работа имаше размислување во наше време, но 2011 година сакате да ги споите сите безбедносни структури. Но стручните служби во тој момент кажаа дека тоа не е добро и се откажав на таа. И да имате исто и вие едно дугме кај што ќе може да стиснете да ги имате одредени податоци. Не е така. Има голема разлика. На крајот на криштата. Знаете, ако втор пат ви се случува
Овде само да одговорам. Има сериозна разлика. Тогаш стручњаците кажаа дека тоа не е добро и воопшто таков закон ни во владина седница не влезе, камоли во собрание. Овие веќе го имаат поминато и сега обидуваат да го донесат во собрание и да го воспостават тој систем на кој што ние сериозно ќе се спротивставиме доколку дојде како таков систем. И претседателот на државата беше од ВМРО-ДПМН, и владата беше од ВМРО-ДПМН и претпоставам дека тоа беше причината зошто вие се откажавте од централизација на безбедносната структура. Причината беше тоа што експертите не се слагаа со тоа решение и од оваа перспектива се гледа дека биле во право. Меѓутоа, ако ова е најлошиот предлог за името на Република Македонија или сет на мерки кои ги предложи Метјо Нимиц. Јас мислам дека е Македонија во најлоша позиција. Односно предлози јас не ги знам сите, така што не можам. Не ги поддржавте протестите, ако ова е најлош предлог кој е доставен од Метјо Нимиц и Македонија е во најлоша позиција во изминатите 25 години. Зошто ВМРО-ДПМН не ги поддржа протестите кои беа протести за зачувување на уставното име на Република Македонија. Во однос на протестите, ние имавме многу јасен став, а тоа е дека ние не сме организатори на тие протести, но во исто време дека ние го почитуваме слободното право на секого да протестира. Во таа насока кажавме дека ВМРО-ДПМН не може да поддржи нешто на кое што не е организатор, која ќе ВМРО-ДПМН организира, ние тоа ќе го кажеме јавно и ќе застанеме на чело на протести какви што ние мислиме дека се потребни. Вие не сте во овој момент мислам дека во овој момент невладна организација. Во овој момент мислам дека ВМРО-ДПМН треба да води рационална, а не емотивна политика и ќе образложам зошто. Што е тоа рационално во овој момент што го водите? Ќе ја образложам зошто, затоа што ВМРО-ДПМН е најголема опозициона партија во моментов и носи одговорност со своите постапки за државата кои што може да влијаат на државата. Сметам дека ВМРО-ДПМН во овој момент исклучително рационално ги гледа работите, се обидува од една страна да јасно искреира своја политика, но од друга страна да ги заштити македонските национални интереси. Нашите ставови по однос на прашањето за името се многу јасни, исти и непроменети од 2005 година до денес. Значи, ВМРО-ДПМН е единствената политичка партија во Македонија која што има конзистентен став за името веќе 13 години и тој став не планираме да го промениме. Го знаете добро, можеме да го повторам. Во остав минута време. Прво, конкретно не ми одговорите. Зошто не ги поддржавте протестите? Што протестите може да наштетат на Република Македонија? Што може да наштете на Република Македонија одреден проглас кај што се бара македонското име да не биде променето или да не биде променето на таков начин со брзање? Трета работа. Па вие обвинувавте и во кампањата 2016 година и 2017 година и 4 месечни протести поддржувавте кои завршија неславно на 27 април минатата година, кај што беше против Тиранската платформа и за заштита на уставното име на Република Македонија. Што овие протести се полоши од тие? Што овие протести може да наштетат? Што овие протести може да бидат на штета на ВМРО-ДПМН и на македонските интереси? Значи, никој не се оградува од протестите во Атина со 200.000, со 100.000 луѓе. Во Солун, единствено ВМРО-ДПМН е единствена опозицијска партија во светот која не поддржува протести. Што сте вие? Партија сте, невладина организација? Има голема разлика помеѓу тоа да се урадите од нешто и да сте не сте организатор на нешто. Ние многу јасно кажавме дека ние не ги организираме овие протести. Добро. И дека кога ќе организираме протести, тоа јавно ќе го кажеме. Ги поддржувате ли протестите? Еве не ги организиравте. Дали ги поддржувате протестите? протестите? По однос на протестите, сметам дека револтот на народот е оправдан, затоа што затоа што прво целиот процес се држи во комплетна тајност, никој нема информација што се случува. Сте разговарале. И второ, 6 сати о клуб на пратеници. Како немате информации? И второ, кога народот ама сам ми бегат од темата. Кога кога народот имал информации за тоа што се преговара? Никогаш. Кога ќе опрашавме Никола Груевски кој е ставот на ВМРО за името, он викаше страна 356 на преродбата во 100 чекори. Вие бевте 12 години. Тој став е непроменет на Вие бевте 12 години пратеник од редовите на ВМРО. 10, како и да. Од 2006 до 2016. Значи од 4 наврати бевте пратеник. Бевте меѓународен секретар на таа партија. И ние не слушнавме став на ВМРО-ДПМН околу името на државата. И сега вие ми продавате тезата, дека овие биле нетранспарентни. Па кои преговори се транспарентни? Сега ќе кажам ако не сте слушнали. ВМРО-ДПМН и кажувам ставот исти од 2005 година до денес. Едно по едно ќе ми кажете за да можем да издебатирам со вас, не политички 3 минути да ми кажете. Против било кое решение кое што ќе значи промена на уставот, цел промена на уставното име на Република Македонија. Прво, значи може да завршам да ги искоментирам. Тоа значи дека сте за секакви други решенија кои не се менува, значи вие ако велите ВМРО-ДПМН е против промена на уставното име,
Тоа значи дека сте за сите други решенија кои не барат промена на уставното име. Така јас тоа го дефинирам. Тоа значи дека ние сме да се водат разговори со Грција, затоа што како држава сме презеле обврска и со меѓудржавен договор и пред Обединетите нации и да најдеме решение кое што ќе го одблокира патот на Македонија и кон НАТО и кон Европската унија и кое што ќе значи напредок на Република Македонија. Но тоа решение, ако ми дозволите, ќе кажам и другите два постулати за да го имаме целосно вид. Тоа значи дека нема да дозволиме решение кое што ќе значи промена на уставот со цел промена на уставното име, нема да дозволиме решение кое што на било кој начин ќе допира во македонскиот национален идентитет, јазик, култура, националност и именување на народ и секое решение кое што би се нашло во овие разговори кои што ги водиме со Грција од 1995 година до денес, мора да оди на референдум и за него да се изјаснат граѓаните, а не за него да се изјасни влада или собрание, затоа што ова е прашање кое што надминува било која влада или било кое собрание. Ова е исти став на ВМРО-ДПМН од 2005 година, кога беше формулиран тоаш како опозиција, до денес непроменет. Завршивте. Можам се да поентирам. Видите, тоа е најлошиот став што може да го има една политичка партија, а тоа е дека треба на референдум да се одлучува за името на една држава. Видите, многу полесно може да биде измената одлука на 120 луѓе или кренати раци во парламентот, а многу потешко може да биде измената одлука на еден народ кој на референдум ќе биде надгласан. Со одење на референдум правите драматична поделба во македонското ткиво, ја носите Македонија во многу тешка позиција, правите основа за конфликт помеѓу македонци и албанци, бидејќи албанците ќе гласат за промена името, а мнозинството македонци нема да гласат за променето, и ќе бидете спотер партија кој нема да може ништо да направи на тој референдум, туку ќе има возможност на СДСМ и на албанските партии да ве надгласат, а вие да обезбедите само цензус. Значи тоа е најлошото нешто што може било која партија да го направи за себе, за државата и за своето членство. Не знам. Јас сметам обратно од вас и ќе ми дозволите да ви објаснам. Да, слободно. Сметам дека нема повисока демократска форма на изјаснување на волја од референдум каде што гласаат сите. Затоа што народот не е глупав и со народот не може да се манипулира без разлика за која политичка партија гласа на избори. Ако за СДСМ гласале 300, 350 или 400.000 луѓе, небитно, на различни избори, и ако решението е лошо, тие нема да гласат за тоа решение, затоа што мислам дека сериозно одредени политичари ја подценуваат интелигенцијата на народот. Така што јас мислам дека доколку има лошо решение, тоа нема да помине, и обратно, доколку има добро решение, мислам дека ќе е поддржано. Но сериозен сте, мислам дека најдобра брана од лошо решение е народот. Сериозен сте во што говорите. Апсолутно, јас верувам во македонскиот народ. Значи, ВМРО, односно СДСМ и албанските партии никош не може да го обезбедат цензусот сами. Значи нема шанса. Цензусот е некаде околу 900.000 гласови. Не, тука имам различна теза, не знам ли го разбирате. Јас не мислам дека ни ВМРО, ни СДСМ ги имаат гласовите во джеп и можат да манипулираат со нив. Значи, доколку е лошо решението, еден гласаш за СДСМ, нема да ги послуша СДСМ доколку го поддржат. Тука треба сме јасни. Ви имавте брутални локални избори. Кај што ВМРО глад кој изгуби во своите бастиони, кај што СДСМ не ни предпоставуваше дека може да победи. Газибоба, кисела вода. Го слушавте Зорете Мелковски, кај што ви кажува 9.000 луѓе ги имаме на список кои барат продолжување на својата. Тоа е многу покрупно прашање и нема да може да има влијание политичките партии. Па, јас имам поголема верба во народот. Значи, господине, не се работи за верба, се работи за практичност. Гледате, 3 години една држава да е под таков притисок, таква харанга, да се случуваат бомби, да се случува такво девастирање на политичкиот систем, тоа да биде оправдувано од одредени структури во странство. И тие структури во странство да ви дозволат да направите демократски референдум. Ма треба да бидеме наивни да очекуваме дека некој ќе дозволи во Македонија да се спроведе демократски референдум. Во моментот вие кога ќе влезете на референдум, името е сменето. Ако имате некое влијание у таа партија, пробајте да се откажете од референдумот и да не одите на референдумот, бидејќи ќе служите за спотер и за либи да го сменат името. Постојат такви тези, но мислам дека прво ВМРО своите политики не може да ги менјава на дневна основа. Второ, јас повеќе имам доверба во македонскиот народ отколку во 61 пратеник од било која политичка партија. Затоа што се слагам со вас, пратеници може да бидат изманипулирани, но народот не може да биде изманипулиран. Така што народот е тој кој што најубаво знае и е многу попаметен од било кој политичар и јас никогаш не сум го подценувал, нема да го подценам ни сега. Имам силна верба и затоа мислам дека на луѓето треба да им ја дадена шанса. Инаку, мислам дека како што стојат сега работите, ние нема и да дојдеме до таква ситуација, односно
како што се сега работите, мислам дека сме далеко од решение. Овој предлог на Немец е најштетен во македонската историја. Нешто ќе се согласиме. Не, не се согласиме во едно. Една иста екипа на луѓе од 91 година блокирање на граници со Грција. Па 2001 година протести околу тоа што се чуваше во Рачино. Па 2004 година територијална организација. Па не знам 2014 према 2015 студентски протести. Па 27 април минатата година. Па повторни сега, значи една иста екипа на луѓе. Една класична удбашка инсталација во македонското општество, македонското јавно милје, која е распоредена по сите политички партии, по невладини организации, по факултети и каде или ништо не. Во клучни моменти се мобилизира и сака да го пополни тој простор кај што македонската јавност со права е незадоволна, за да не биде никогаш до крај реализиран, давајќи им овакви штетни предлози кои нема шанса ни во време на Јосип Броз Тито да бидат реализирани, кој Југославија беше фактор, а не сега, кој Република Македонија фрлена после трогодишна политичка криза на колена. Тоа е она што цело време ја кажам. Вие мислите дека сме ние мали, немојкни, не може да направиме, јас не се согласувам. Господин Скаловски. Ние можеме, мораме и ќе се бориме. Видите, вие глумите а голем... за оваа нека удбашка структура, не знам за кого мислите. На 1 декември Зборувајте со тие што мислите дека се удбашка структура. На 1 декември 2017 година ви праќам SMS порака. Сакам да ја поканам на едно мини интервју, ако сте утре во Скопје, поздрав Васко Ефтов. Тоа е значи на 1 декември во 20 часот и 30 минути. На 1 декември 2017 година во 23:06 ми враќате. Фала, но сега не е време за излагање по телевизија, животот е опасен. Поздрав, Жидос. Ова вие го имате напишано. Што се смени во 2 месеци, господин Скаловски? Кој ви извлече сега повторно во пиџами пред телевизија за да може да браните одредени работи? Во пиџами? Па да, нели пиџами кои ги вадеа кој беше ајдан затварањето на телевизија. Исти во овие луѓе кои сега се потпишуваат на 200, на списокот на 200 луѓе, ги ваде во пиџами да го бранат затварањето на еден телевизија. Што се смени од 2 месеци и одеднаш животот стана неопасен, па Жидос Даскаловски се појави. Животот е уште поопасен сега. И Жидос Даскаловски се појави и почна да брани одредени предлози. Видете што се случува, легитимно протестираат десетина илјади граѓани на Македонија кои што си имаат Македонија при срцето. Ниеден медиум не ги не известува за нив. Кај предавате ви? Луѓето се повикуваат на информативни разговори за Facebook статуси. Каде предавате, господин Така Скаловски? што јас мислам дека ситуацијата во Македонија во однос на правата за демократија е многу лоша. Господин Скаловски, Каде предавам? кај предавате ви? Па знаете, факултет за безбедност. Дали тој факултет за безбедност е наследник на Полицијската академија? Да, до некаде. И вие може да излезете од факултетот за безбедност, кој е наследник на Полицијската академија, кој што беше легло на креирање на едни полициски структури, удбашки структури во Република Македонија. Таму биле асистенти, предавале и господинот Верушевски, и лепеза на луѓе кои биле на чело на безбедносните структури во Македонија во времето на комунизмот. Ја сакам да кажете дека после 2 месеци, без да добијаете намигнување од тие структури, одеднаш сваќате дека животот и не е така опасен и може да дадете интервју кај мене, а некаде 1 декември. Животот е уште поопасен, тоа ви кажувам. А па кој ве охрабри? Јас сам се охрабрив и заедно со групата 200 интелектуалци поддржани од 10.000 граѓани. 10.000 граѓани? Да. Да. Господин Даскаловски, кој последен пат сте се виделе со господинот Заев? Со господинот Заев? Да. Имавме активност за коалиција за Реком. Се виделе есента 2017. Сте се виделе на точно на 14 септември 2017 година. Значи на 14 септември 2017 година сте се виделе со господинот Заев. Ке ни кажете ли со кого бевте на таа средба со господинот Заев? Јас бев заедно со Наташа Кандич, таа е одговорна за процесот, значи, Реком за цела Југославија. Значи бевте заедно со Наташа Кандич, да. Жената која сега американците сака да ја предложат за Нобелова награда за политика и за мир. Предложена за мир, да. За мир. Да. И тоа е жената која ги осудува србите дека се геноциден народ поради геноцидите и зверствата кои ги направиле во Косово, на Косово и во Босна и Херцеговина. Значи, главниот соросоид во Република Србија, заедно со Жидос Даскаловски, на 14 септември 2017 година оди на средба со Зоран Заев. Одработувате ли со Зоран Заев, господин Даскаловски? Вие кажувате помагате ли на Зоран Заев, денес во Република Македонија, да може да подобри одредена ситуација, да излезе од одредена ситуација во која е напекан, во преговори со името. Одработувате ли вие за Зоран Заев? Ќе ви кажам. Значи, прво, за тоа што вие квалификувавте Кандич ваква или онаква, тоа е ваша работа, ваше мислење, не се согласувам, меѓутоа Со што не согласувате ве? Од тоа што го ја дефинирам за Кандич. Втора работа,
мислам дека секој граѓанин кој што мисли добро на земјата, се таистата, труди да и помогне на владата, било каква да е, значи било дали тоа мора да помогне таистата Кандич, која бевте на 14 септември, кај Зоран Заев, вели дека Косово треба да влезе во Обединетите нации во ОПСЕ. Таистата Кандич, со која вие имате формирано таа организација РЕКОМ. Така? Значи таистата Кандич, кој главен соросоид, смета дека Србија треба да се откаже од блокирањето на Косово за прием во Обединетите нации и во ОПСЕ. Значи тој е вашиот партнер. А вие се гледате во друга крајност и велите не, ние треба да влеземе и да ги прекинеме односите и преговорите со Грција. Овде смрди. Значи глумите лажни херои, глумите лажни патриоти, со една единствена задача, да му помогнете на Зоран Заев, преку сите тие удбашки инсталации, да може да излези со колку може помала штета од овој процес во кој влезе после 3 годишна тешка политичка харанга и хаварија на Република Македонија, што тој и шарената револуција имат направено. Тоа е поентата. Ако ми дозволите, ќе завршам со мислата во однос на ова права. Ако не сега што да слободно. Мислам дека обврска на секој граѓанин да ја помогне на Македонија и на секоја влада која што е на власт, дали е сега ВМРО ДПМН или СДСМ или ДУИ и така натаму. Помагате ли на Заев? И во таа насока секој граѓанин треба да е конструктивен. А секој што се занимава со истражување во општествените сфери, треба да помогне со одредени конкретни предлози за подобрување на јавни политики, за подобрување на меѓународни политики и така натаму. Помагате ли на Заев? Во смисол на тоа глумите ли опозицијско расположение кое треба да му помогне на Зоран Заев? Да. Како што 2004 година дел од екипата подписници глумеше, кој беше територијалната поделба. Спасивте ли нешто? Ништо. Како што 2014 према 2015 година истите тие луѓе ги приватизира студентските протести. Смени ли нешто? Ништо. Тоа е целата работа. Па добро, ако имате и прашање одговори, добро. Еве кажете, не ми дозволувате. Вие кажувате дека сака обврска на секој интелектуалец да ја помогне на влада, вика, му помагате ли на Зоран Заев? Вие го избегнувате одговорот. Не стигнувам да кажам. Ајде кажете, еве ништо, минута време ќе остам, што сака да кажете. Добро, важи, нема проблем. Во однос на прашањето со така наречените преговори со Грција, морална обврска е наша, да ја помогнеме на владата да оди на добар пат, ние да го зачуваме името и дигнитетот, односно достоинството. Ако на тоа мислите, во ред, ние помагаме на владата предводена од Зоран Заев. Ако овој проект на Стејт департментот, и ако овој проект на Стејт департментот има некој работен наслов да не се дозволи на русите да завладеат со овој дел на Балканскиот полуостров, и ако тој проект на Стејт департментот треба да има во своето финале влез на Македонија во НАТО, првенствено, подоцна ако се создадат услови и во Европската унија, тие проекти на Стејт департментот се реализирале во изминатите 20 години, кога Стејт департментот можел да прати булдожер на Балканскиот полуостров. Дали е тоа Викторија Нуланд, дали е тоа Хојти, дали е тоа претходно господинот Холбрук, дали е тоа Кристофер Хил, но мора да има булдожер кој ќе ја спроведе целата таа операција. Во моментот, после заминувањето на Хојти од Стејт департментот, таа позиција се покрива со одредени деск офицери кои немаат ни капацитет, ни сила, немаат ни амбиции да бидат булдожери во балканската политика. Затоа и господинот Јункер и господјата Меркел се вклучуваат да може да се најде решението за името. Но искуството ни говори дека без американски булдожер ниеден балкански проблем не е решен. Ако немам булдожер американски, знаете што ќе случи? Грција нема ништо да прифати, притисокот ќе биде на Зоран Заев, кој очекуваше најдобро решение после 3 годишна харанга што ја правеше на државата, и притисокот ќе биде врз вас. Па има два елементи, би сакал двата да ги коментирам, се многу битни. Прво, сметам дека Соединетите американски држави се најголем пријател на Македонија, историски и во моментов, и тоа е најголемата сила во светот, и мислам дека имаме среќа што ја имаме за стратешки партнер и што се пријател на Република Македонија, така што наш интерес е час поскоро и формално да сме во исти клуб во кој што и се и Соединетите американски држави, а тоа е НАТО алијансата. По однос на очекувањата на господинот Заев, сте гледали мислам дека квизот милионер Сивино? Се гледали квизот? Само ако може вториот дел да го искоментирам, многу е битен. Мислам дека очигледно веќе се гледаат контури, каде што една така наречена шарм дипломатија, која што беше спроведувана во изминативе месеци, очекуваше дека со шарм ќе успеат да постигнат цели кои што тие мислеат дека се добри за Република Македонија.
Мислам дека на најгор можен начин ја учат лекцијата, дека во дипломатија нема шарм, има интереси, има позиции и има пријатели. Без интереси, позиции и пријатели не можете да имате добро решение, така што од шармот на Заев и Димитров мислам дека ние стигнавме до овде, до каде што стигнавме во овој момент, и е факт дека Република Македонија е во најлоша позиција од било кога подносно прашање. Добро. Вие сте гледали квизот Милионер. Во квизот Милионер имате неколку опции, една од опции е повикај пријател. Бидејќи велите дека Америка е најголем пријател на Македонија и сега нас ни е тешко, и ако имате можност и сте учесник на тој квиз и повикате пријател кој што Америка, што таа Америка може да ви помогне после 3 години харанга кој водеше кон вашата партија? Па не мислам дека ве изгазија, ама не ве изгазија. Не мислам дека Соединетите американски држави воделе харанга против. Фамилии ви растурија. Не се слагам со вас. Бомби, толерира бомби. Морам да ви кажам дека не се слагам со вас. Не мислам дека Соединетите американски држави воделе харанга против било кого во Република Македонија. Напротив, мислам дека имаате многу коректен и партнерски однос. Мислам дека Никола Груевски уште ги чека американските пријатели кои вие Владко Ѓорчев му ги ветивте дека ќе ги донесете 2016 кон 2017. Не сум ветил јас таква работа и мислам дека се работи за шпекулација, но она што можам да кажам е дека се работи за наш стратешки и во моментов најдобар пријател. И сето останато мислам дека се шпекулации кои што за одредени цели беа создавани. Зошто не направивте влада вие во јанари минатата година? Ако американците ви се пријатели кон ВМРО ДПМН. Дали еден телефонски разговор кој беше упатен до Али Ахмети ја прекина таа коалиција помеѓу Али Ахмети и Никола Груевски, бидејќи според моите информации за таа коалиција претходно информирани Еди Рама има дадена согласност. Од која е направена коалицијата помеѓу Али Ахмети и Никола Груевски, повторно Али Ахмети го информира Еди Рама и Еди Рама дава согласност за таа коалиција. И кога треба да се објави таа коалиција, Треко Вајановски нели славодобитно вели за кратко време ќе соопштиме нели дека коалицијата е усвоена, договорена и дека ќе биде презентирана пред јавноста, се случува телефонски разговор. Тој ваш пријател американците ве спречува да бидете дел од владата или да формирате влада. Све понатаму е прашање на техника. Доаѓа Заев и гледате што случува во државата. Како може пријател тоа да ви го прави? Тоа што би ви правил ако ви е непријател? Мислам дека во обидот ВМРО ДПМН да создаде влада заедно со ДУИ немаше воопшто теорија на заговор и немаше ни еден од овие елементи кои што испомнувате. Причината беше многу едноставна, а тоа е што ние со политичката партија ДУИ не успеавме да се договориме за нивното клучно барање, а тоа беше законот за двојазичност, за кој што тие се обидуваат до последниот ден да добијат концесија од ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН по цена на губење на власт и сето тоа што му се случи после тоа не се согласи со тој закон и конзистентноста на таа политика се гледа во овој момент кога со 36.000 амандмани ние го блокиравме носењето на законот во собранието. Вие сте империјална сила или политичка сила како што е СДСМ. Во македонски услови нема поголем. Империјална е тежок збор, ние сме политичка партија. Империјална вела мокна. И СДСМ и ВМРО се двете најмокни сили во Република Македонија и една или двете од 10 најмокни брендови во Република Македонија заедно со неколку банки, телекомуникации и така натаму и така натаму. Значи двете политички партии се империјални, траат со години и имаат власт, имаат локална самоуправа, вртат милиони и милиони. Значи ова не го кажам у негативен контекст, го кажам дека стана збор за две мокни сили кои што се СДСМ и ВМРО ДПМН. Империјални сили не дозволуваат да бидат понижувани од противниците или луѓе кои излезли од нивните редови. Значи доаѓам до клучната поента. Во ВМРО ДПМН се враќале политички пребези. И Додовски, и Филип Петровски, еве сега и Лјупчо Гориевски, но кога предходно ќе сте ги поразеле на политичката сцена, вие дозволивте да бидете понижени од реформаторите. Ем не ги поразивте на политичката сцена, ем сега во партијата ви се однесот кој што се однесот дуи во владата со ова што го прави Беки Расани. Значи не можете ништо да направите на еден грст реформатори кои прават дрндупка со целата политичка партија. Зошто го дозволувате ако зад нив не стои вашиот пријател, американската амбасада во Република Македонија? Однос на така наречената група која што беше за реформи во партијата има една суштинска разлика помеѓу сите кои што ги споменавте и нив, а тоа е дека тие не создадоа посебен политички субјекти, не излегоа на било кои избори, така што не можете да победите на избори некој кој што не постои. Кога бете декласирани однос на нивната активност во партијата, тие славеа на пресконференција. Сметам дека е добро што ние имаме една политика како ново раководство на интегрирање на што повеќе интересни структури. Тука не спаѓаат само оваа групација, затоа што наша цел е максимално да ја окрупниме партијата и да победиме на избори. ВМРО ДПМН
Доколку се ограничи само на она што се вика членство, не може да победи никогаш. Ние мора да се отвараме и за да се отвориме, потребно е да се приближуваме на различни интересни групи, како и можеле да стигнеме најмалку до 450.000 гласа, да е Божи 500.000 и да имаме убедлива победа во Република Македонија. Тоа е политика и филозофија која што ја застапуваме, ти ја застапуваме и ќе видите дека ќе даде резултат. 10 години сте биле пратеник, сте биле меѓународен секретар, сте еден од луѓето кои беа дел од таа група кој бара Никола Груевски да остани, барем уште 2 години на чело на партијата, дека не створи свој наследник. Како може да ги прифаќате реформаторите, че главна агенда беше да се дегроевизира ВМРО ДПМН? Дури, ако не се лажам, но на седница на извршниот одбор или комитет, како ви се вика на ВМРО ДПМН, кај што се расправа за предлогот за одложување на Конгресот, предлог на Илија Димовски и на Антонио Милошевски, вие гласате воздржано. Значи не ви беше неприфатливо Конгресот да биде одложен, Никола Груевски да може да избери ново раководство или да создаде амбиент за ново раководство во период од 2 години. Реформаторите негират се она за кое вие сте се залагале. Велите, ќе ги прифатиме реформаторите, бидејќи ни треба укрупнување. Па не може да се укрупнувате со некој кој фундаментално ве руши, кој слави дека сте изгубиле на избори. Да прифатите некого не значи по дефолт да го прифатите неговото мислење или да го наметнете вашето. Ние во ВМРО ДПМН сме секојаш биле предвесник на демократските процеси во Република Македонија. На трепартиската демократија во ВМРО секојаш била далеку посилна од трепартиската демократија во СДСМ. Тоа што ние сме решиле да соработуваме со различни групации, не значи дека со било која од нив ние целосно се согласуваме, напротив, за многу работи имаме различно мислење. Инаку да бидам директен, сметам дека претходниот претседател на партијата исклучително успешно ја водеше партијата, имаше 4 годишен мандат, кој што јас мислев дека е коректно да го заврши, но тој одлучи. Поинаку ја почитувам неговата одлука, иако имам исклучително високо мислење за начинот на кој што ја водеше партијата. Бидејќи освен што сте професор и сте потписник на прогласот, сте и политички аналитичар. Со овој проглас кој го дават групата на 200 интелектуалци, на кои сега си имат подпишано околу 15.000 граѓани, 10.000 граѓани, еве, јас ги изголемувам на 15. Не треба, реалноста е таа 10. Добро, ако тоа добро го изменаџирате, зашто да немате и повеќе? Многу луѓе сакаат да се го зачуваат името на државата. На кого повеќе помагате? На ВМРО ДПМН или на СДСМ? Немаме ние намери да помагаме на ниедна партија. Мислиме дека сите партии треба да се обединат. Мислиме дека одамна требаше да има национален консензус. Многу мина луѓе кои се таму подпишани, во минатото биле склони на една или на друга политичка опција. Биле, па да. Секакви сакале да се добри со еден или со друг премиер, со еден или со друг лидер на политичка партија. Значи ние не можеме да исклучиме дека тие луѓе влегле таму со цел да помогнат одредена политичка партија. Ко политички аналитичар, со овој проглас, на кого повеќе помагате? На Зоран Заев или на ВМРО ДПМН? Па допред малку кажувавте дека му помагам на Зоран Заев, сега имате дилема. Мојот став е дека помагате на Зоран Заев, но како демократичност сакам да ви дозволам да кажете што вие мислите, дали со овој проглас повеќе му помагате на Зоран Заев или на ВМРО ДПМН? Ова е глас на народот, како да ви кажам, глас на Македонија кој што треба да се свушне, дека ние не се согласуваме со сите оние избрзани постапки кои што се прават сега во овој период, каде што имаме ситуација да премиер вели немаме црвени линии или дека е задоволен со географска одредница се додаде на нашето име и така натаму. Не треба да брзаме, затоа што на крајот на денот нема се да заврши ако овој самит не бидеме примени во НАТО или ако не добиеме преговори. Знаете вие што успеавте да направите? Исти премиер кој велеше дека нема црвени линии. Пред 3 дена, значи 1 или 2 дена постојан граѓански протест кој беше на 27 февруари, каже дека Македонија со тој протест, со овие петиции, со овие 200 интелектуалци, со овие прогласи, покажала дека е демократска држава. Внимавајте. Значи, вие му можувате на Зоран Заев да поентира дека Македонија е демократска држава, тоа е едно, и второ да поентира дека на овие протести и со овие активности се покажало дека малцинството македонски граѓани се противат на промената на името. Значи на тој Зоран Заев му возможивте алиби да се фали дека во време на него владење Македонија станала демократска држава, што апсолутно не е точно. И второ, да може да поентира дека малцинството граѓани во Македонија се противат на променето, што исто така не е точно, бидејќи мнозинството македонци се против промени. И вие со вашето делување
Свесно или несвесно му возможите на тој човек да поентира пред домашната и меѓународна јавност дека е голем демократ и дека еве мнозинството граѓани му дават поддршка, он да го смени името, кога што поентираше после локалните избори. Зошто тоа го правите? Видите, ние немаме врска со протестите сега да бидеме наполно честни формално и правно, немате формално правно, вие бевте убиена, ама половина од нив се сликаа таму и вршеа преноси уживо дека се учесници на протестите. Сакам да бидеме точни и прецизни, да не испаднат некои спекулации. Значи не сме поврзани со протестите, мислам дека поголемиот дел од протестниците ја ги поддржуваат, биле или беа. Но поентата е друга. Поентата е што нека се фали премиера со што сака. Поентата е што ќе направи во однос на нашето име, дигнитет, идентитет. Ние тука се залагаме за оно што се залагавме во прогласот и понатаму се залагаме. Господин Скаловски, веќе имате целата моја поддршка, куп подписници, иако со голем дел од нив не согласувам. За голем дел од нив мислам дека одработува за одредени удбашки структури, не мислам на вас лично, затоа ја поканив во емисијата. Ќе имате поддршката ако му помогнете на македонскиот народ да се излече од оваа ситуација. Ова е тешка ситуација, кај што ние во најлоша кондиција политичка, економска, безбедностна и секаква друга влагаме во процес на преговори за името. Имаме влада и премиер кои по секоја цена сака тоа да го направат, бидејќи земале обврски према своји меѓународни сојузници или други битни фактори кои делуваат тука на Балканскиот полуостров. Тоа што ние не се согласуваме е да ги манипулираме граѓаните. Не може да има прекин на преговори. Се извинувам. Не можеме да побараме грейс период. Не можеме да побараме тайм-аут. Не можеме паметно и умешно да ги одолговлекуваме процесите, но не можеме да побараме прекин на преговорите. Барањето на прекин на преговори ми личи на она што Тодор Петров го правеше 1991 година, да ја блокира границата кон Грција и да им даде алиби на грците кога тие сака да ни ги блокираат во два наврати нашите граници, да немаат каде да донесеме нафта. Вие тоа го правите. Свесно или несвесно. Тоа се обидам цела емисија да ви кажам. Тоа е ваше мислење. Јас ви неколку пати го кажав тоа. Битно е постапката во Генералното собрание за Обединените нации. Имаме два дополнителни услови. Ние не сме еднаква држава со другите членки во Обединените нации. Тоа е битно да се направи. Многу среќа. Благодариме. Николски, ако се ставиме во еден момент во позицијата на Заев. Значи Заев очекуваше најдобро решение за името за да може славодобитно да го реши името и да станеме членка на НАТО и на Европската унија. Не само Заев, мислам дека министерот за надворешни работи тоа го очекуваше и на дел од екипата која беше вклучена во процесот за преговори за името. Ладниот туш е дека стана збор за најлошиот предлог во македонската историја или сет на мерки кои се најлоши во македонската историја. Значи Зоран Заев не може да очекува брзо решавање на проблемот со името, станува свесен полека и сега има 2 или 3 можности. Првата можност која може да направи Зоран Заев е да направи кризи во ВМРО ДПМН. Бидејќи најлесно се владе, мислам дека нема толкова моќ. Ако направите криза во ВМРО ДПМН. Реформаторите веројатно му се на располагање да може кога сака да прави криза во ВМРО. Тоа е една работа. Втората работа е, ако Зоран Заев не направи предвремени избори, лесно може да му се случи ново парламентарно мнозинство на есен, бидејќи албанците ќе бидат незадоволни, му даа огромни концесии, кои тие концесии и ветување Зоран Заев не ги исполни. И трета работа да направи широка влада со ВМРО ДПМН. Кои три можности Зоран Заев ќе ги направи и дали вие ќе му помогнете да биде формирана широка влада? Ќе искоментирам. Прво, Зоран Заев нема никаква шанса да направи било што во ВМРО ДПМН, од причина што ВМРО ДПМН е исклучително силна структура. Ние сме пред се ВМРО, а потоа сме во ДПМН. И секој кој што се обидел од надвор да се игра со партијата и со организацијата добил одговор како што заслужува. Видовме со реформаторите. Мислам дека Заев не е спремен ни собствената партија целосно ја контролира, камоли да прави проблеми во одредени други политички партии. По однос на оваа идеја за широка коалиција, која што јас сега прв пат ја слушам, можам да кажам директно, јасно и гласно, дека ВМРО ДПМН нема да учествува во таков проект, доколку таков проект е понуден од било кого, и ние планираме да ги победиме СДСМ на избори, онака како што треба, достоинствено, јасно и со добра разлика и да си ја формираме следната влада. Ние немаме намера да бидеме на било кого алиби за било што, така што доколку Заев или било кој неговиот тим има такви идеи, би им препорачал да не си го трошат времето, во ВМРО ДПМН тие нема да најдат плодна почва. Николовски, да не беше 27 април,
Вие ке формиравте широка влада со Зоран Заев. Широката влада не е формирана поради 27 април минатата година. Инаку договорено било све. И со Меркел, и со господинот Хан. 2 години ВМРО-ДПМН ќе има премиер, 2 години, вторите 2 години, или третата и четвртата година ќе има СДСМ премиер. Со тоа што ВМРО можело на пола мандат да прекини мандатот на таа влада. Значи, само господинот Бејли се спротивставал на формирање на таа широка влада. Сега, ако го нема Никола Груевски, лесно може да биде формирана широка влада. Како господинот Бејли, американската амбасада, ќе си го оправдат својот проект во Република Македонија ако нема промена на името и ако Македонија не стане членка на НАТО? Со ваков предлог, тоа може да се направи само на два начини. Брутално да биде уценет Зоран Заев и брутално да биде уценето ВМРО-ДПМН да влезе у таа влада, дали на ниво на коалиција или на ниво на малцинска поддршка, која ќе го прифати тоа брутално решение за тоа нема трета варијанта. Инаку паѓа во вода целиот проект на американците. Сега ќе одговорам директно. Прво, не сум сигурен дека има било каков проект. Повторно да кажувам, мислам дека имаме сериозен партнер на другата страна и дека не се однесуваат кон Македонија на начин на кој што има одредени шпекулации или теории на заговор во јавност. По однос на позицијата на ВМРО-ДПМН не може да е уценето и нема да е уценето и било кој, повторувам, кој што се обидува од СДСМ да си направи таква приказна во главата, мислам дека сериозно не го познава ВМРО-ДПМН и си го троши времето. Простор за уцена во ова раководство на ВМРО-ДПМН е рамен на нула. И времето ќе го покаже тоа. Николовски, да претпоставиме дека Македонија нема да стане членка на НАТО и дека нема да биде решено проблемот со името. Што останува на политичката сцена како можност која може да биде анализирана? Дали очекувате дека албанците ќе може да остане во влада со Зоран Заев ако Зоран Заев не го реши проблемот со името и Македонија не стане членка на НАТО? Сигурно не верувате во оние флоскули дека нас ни треба канализација, а не федерализација. Тоа е едната работа. Втората работа, зар очекувате дека Зоран Заев ќе може да го оправда своето постоење со серија на кривични пријави, со подкуп, со одредена партија која е толку хетерогена, која дури и ова ВМРО-ДПМН е, која е најслаба во својата историја, е силна за таа хетерогена СДСМ. Дека е најслаба во историјата. И на Зоран Заев му останува да стави во функција све што му стои на располагање. Тоа се безбедносните сили, тоа е криминалот и тоа е една груба манифестација на сила. И тоа го видовме на локалните избори. Значи, вие треба да се соочите со една груба манифестација на сила. Уценети сте за тие 38, логико вие се затворите. Уценети сте со бомби и со судски процеси за претходното лидерство на ВМРО-ДПМН и вие мора да правите веројатно тоа што од вас го бара Зоран Заев. Сега ќе ви одговорам директно и добро, благодарам што ми го поставите прашањето, кој има и во јавност околу уцената. Јас и вие се слагаме со се во ова што го кажавте, освен во еден дел, а тоа е дека ВМРО-ДПМН може да биде уценето. Значи, ВМРО-ДПМН во овој момент на ниеден начин не може да е предмет на уцена, затоа што таа уцена ќе е јалов обид на било кого да направи било каква добивка за себе по однос на ВМРО-ДПМН. Треба да ми е јасно на сите дека партијата има јасна визија, јасна политика и луѓе кои што стојат до зборот и до она што го предложиле како политички концепт. Ние сме свесни дека на Заев не му цветат рози. И знаеме дека си има сериозни проблеми и внатре во партијата, и во коалицијата, независно од прашањето за името. Тој ќе си ја плати цената на избори и ВМРО-ДПМН нема никому да е спотер или уште повеќе нема никому да му е лепак за да си ги зарепи односите внатре во партијата или во коалицијата. Сами ја создадоа оваа коалиција, сами ќе си ја платјаат цената на оваа коалиција. Значи, дури, повторувам, и да го немаме прашањето за името, оваа коалиција има сериозни проблеми и ќе се ги платат сами цената за тоа. Вите, вашиот избор е помеѓу власт и опозиција. Предпоставите дека треба да избирате помеѓу власт и затвор. Тоа ќе сте спремни на све. Значи, немате лимити да користите све што ви стои на располагање. На локалните избори тоа го видовме. Па, ако ме прашувате мене лично... Бугарски возови, учество на државната безбедност, учество на криминалните структури, црни пари. Да не говориме за 27 април. Се уште остана не до крај јасно што се случи на 27 април. Знаете, кога не знаете власт која што би ја добиле под уцена, мислам дека не е власт. Николовски, ако не знаете кој стои за 27 април, видите кој најмногу доби од 27 април. Тоа обично не учат нас во новинарство и во политичка анализа. ВМРО-ДПМН најмногу изгуби 27 април. Кој најмногу доби? Зоран Заев. Тогаш на кој најмногу му одговараше 27 април. Гледате кој сплет
на мокни структури, криминално, безбедносни, финансиски, стојат зад проектот Зоран Заев. Зар мисли дека така лесно ќе ве остави да се вратите на власт? Па не, јас мислам друго и ќе толчи до кога директно, може и како може. Ќе ви одговорам директно, многу е добро што ја поставувате прашањава. Ќе ви одговорам директно. Ако математиката на Зоран Заев или на било кого од СДСМ му е дека ќе го уцени ова раководство на ВМРО да помане со затвора, а за возврат да станеме дел од широка коалиција, мислам дека прават лоша математика. Прво, ние немаме ни една причина зашто би биле за било што обвинети, истражувани и така натака. А второ, доколку се работи за политички монтиран случај, спремни сме да одиме во затвор и да ги победиме од затвор. Николовски, ова раководство на ВМРО ДПМН е избрано на еден окториран конгрес. Не се слагам. Конгресот беше демократски. Со еден кандидат. Па толку се пријавија, ама со еден кандидат и со мноштво забелешки дека тоа не е демократски спроведено. Говорим. Втора работа. Вас ве чекат избори по локални комитети. Значи сега вие партијата ферментира, партијата и дел од луѓето се незадоволни од начинот на кој вие спроведувате политиката, математички, како што вели Христијан Мицкоски, се незадоволни од благоста на ВМРО ДПМН, на дистанцирањето на ВМРО ДПМН од народот, на дистанцирањето тоа што се случи на 27 и така натаму. Кога ќе влезете на локално се задоволни или не се слагам со вас. Па видовме на избори колку. Не, ова раководство е 330-340 Ево партијата 2 месеци немало избори за себе, кога ќе имаме избори ќе видиме што што дојдат. Сегашниот председател беше генерален секретар. Исто едно е да сте председател на партија, друго е да сте генерален секретар. Целата теренска активност беше на негови плеки, генерално. Ќе видиме после избори. Кога сега се сведите на локални избори или изборни по општински комитети, па ќе ви експлодира партијата. Па нема да имате како да ја контролирате тие луѓе таму. Имате многу погрешна представа за ВМРО ДПМН и не ме зачудува, имајќи предвид дека структурата на ВМРО ДПМН е малце позната во јавност и ние имаме еден наш свет и еден наш начин на функционирање и драго ми е што постои како таков, затоа што многу малце информации излегуваат од ВМРО ДПМН. Ги читате овие написи на социјалните мрежи, дебати на социјалните мрежи, активности на социјалните мрежи, првенствено мислам по порталите и на Facebook, кај што поранешни првенци на ВМРО ДПМН, дали политички, дали медиумски, со дрва и камења фрлат по сегашното раководство на ВМРО ДПМН. Мислите дека тоа е изолиран случај, дека тоа нема одредени корени во базата? Знаете, мислам дека секој има право на свое мислење, ја го почитувам и ги охрабрувам да продолжат да имаат секој свое мислење, затоа што нашата идеја не е да создаваме унисоно мислење кое што ќе го имаат сите, туку да создаваме еден конгломерат на различни мислења кои што ќе се обединуваат околу една идеја. Што очекувате? Македонија да огреши името, да влезе во политичка криза дополнителна, да се формира широка влада или да се оди на предвремени избори оваа година? Па јас очекувам све најдобро за Република Македонија, за жал. Не може жал, тоа е невозможно. Согласам со вас. За жал е тоа невозможно, така што ако ме прашувате што е реално, мислам дека е реално Република Македонија да дојде на предвремени избори оваа година, која што се надевам дека ВМРО ДПМН ќе ги добие. Дали ВМРО е во кондиција да оди на предвремени избори? Под притисок сте на сериозни финансиски проблеми, под притисок сте на ново раководство, под притисок сте на луѓе кои сакале да бидат ново раководство, луѓе од врвот на партијата во времето на Груевски на еден или на друг начин покажат во секоја прилика одредно непочитување на партиските ставови на сегашното раководство, како поинаку да го толкуваме ставот на Антони Милошевски, кој вели јас одам на протести, ги поддржувам протестите, во момент кога врвот на партијата се прогласува како неутрална, како, ајде да речеме, Швајцарија во однос на тие протести, како ВМРО ќе може да оди на тие избори под притисок на лоша организација, под притисок на финансиски проблеми и под притисок на лоши меѓучовечки односи и да победи на тие избори. Мислам дека доколку има избори, во било кој момент ВМРО ДПМН ќе ги победи од многу едноставна причина, која што исто така мислам дека во јавноста се заборава или не е доволно добро позната, а тоа е дека ВМРО ДПМН не е ниедна поединечна личност од било која раководна структура на партијата, туку ВМРО е народот. И тој народ стои позади нас. Пред илјадници години ги осветли нашите умови за да ја сватиме вистината. Трчавме низ вековите додека Томас Едисон направи чудо. И даде енергија и ние го дизајниравме егло во срцето на Австрија.
Од 1969 секој ден растеме кон совршенството. На секои 2 секунди една светилка Егло се вклучува за прв пат. Манекс го доведе во Македонија. Егло. My light, my style. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати, барајте оригиналната ЦХ. Ова беше емисијата во Центара, сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Вечера можете да проследите 2 интервјуи со господинот Чида Даскаловски и господинот Александар Николовски. Јас ви најавам ново дружење, нова средба и нова емисија идната недела во истото време. До тогаш пријатно вечер Македонијо, каде и да си.